Зимські сказни. Приятелите на Мразунко. Зимні, кога свірі ветерот. Зошто го стори тоа, вештерко? Скапо ке те чини. Прво, пати ме. Внимавай, Северко. Ја гонам вештерката, ми ја згрши трубата. Што се крши? Може и да се залепи. Затоа ние мразулците сме мајстори. Ти благодарам, Мразулко. Ако некогаш ти затреба моја помош, само затруби. Веднаш ќе долетам. Тоа веројатно нема да биде бргу. Денес ходиме на модна ревија. А таму ветерот не е потребен. На манекенката Снешанка најмногу и се радуваа Снегулките. Та модна ревија нема секој ден. Влезете сите во колата.
пътувањето, заминуваме. Куда? Каква штета. Фија. Или... Тој е купе. Како врит. Ако добра на како го речов на Северко? Ако некогаш ти затреба моја помош. Ти благодарам, Северко! Од тогаш неголките се бели балерини. Во убавите зимски денови го танцуваат танцот на пеперутките. Кој сака? Нека им засвири на чешел. Нека им заплеска.